Сега за сите вакцини има различни публикации. Ефикасноста на конкретно кинеските вакцини у различни публикации оди од 60 до близу 90%. Меѓутоа, мислам дека сосем доволно за да се постигне саканиот ефект, а тоа е да има одреден степен на колективен имунитет. Тоа што е многу битно е количината со која што целосно се покриват две многу значени категории. Прво, здравствените работници, буквално сите, и не само здравствени работници, туку и сите други нездравствени работници кои што работат во здравствениот систем, и најризичната категорија на возрастни граѓани со хронични болести.